Добро вечер. Заврши 29-то издание на меѓународниот фестивал на камерен театар Ристо Шишков. Ја имаме и звездата на овогодинешното издание на фестивалот, а тоа е актерката Звездана Ангеловска од македонскиот народен театар, која што ја доби оваа награда престижна Ристо Шишков за улогата Таа. Меѓутоа вечерва разговараме со минатогодишната лауреатка, која што по освојувањето на Шишков годинава беше председател на меѓународното жири. Добро вечер за Александра Пишевска, актерка во Кумановскиот театар. Добро вечер. Имавте една навистина интересна улога годинава, бидејќи минатата година игравте се, надигрувавте со колегите, но оваа година моравте внимателно да ги следите и да ја оценувате нивната игра. Ангеловска ја доби наградата Ристо Шишков. Какво беше оценувањето? Тежок ли беше изборот? Како течеа договорите со станоците со меѓународното жири? Па добро, јас морам да кажам дека 20-та членови што се со мене во комисијата, Пепи Мирчевски, актер, долгогодишен од Битолскиот театар, меѓу прваците во Македонија и пошироко, тоа е светски актер, исто и Благоја Чаревски, се актери со големо искуство, имаат искуство и по фестивали, и биле и жири комисии, и биле селектори, така што многу ми значеше нивната подршка и нивниот кредибилитет кој што у старт ми го дадува како председател на жири, да речеме. Различно е да играш, например, на фестивал, да се надпреваруваш. Тоа си има посебна некоја специфика, у смисъл, исто е стресно кога треба да настапуваш во конкуренција, меѓутоа, сцената е твој свет, твое пространство и ти таму најдобро пливаш. Да си председател на жири е малце поинаква, како да кажам, функција и си носи поинаква одговорност. Така, не толку благородна кога се однесува на оценување на игра на колеги. Да. Е, сега, немавме, мислам, представите што ги гледавме, имаше доста квалитетни. Меѓутоа, изборот за лауреат, за главнава награда, беше буквално меѓу 23 актери. Мислам, тоа се знаеше од старт, обично кога ги гледаш представите, веднаш тој што има направено лик, кој што е достоен за наградава, просто се одделува од екипата. Неколку актери беа во обсек. Би откриле? Како? Би откриле ли? Па, кои да, беа тие актери, да, имаше беа во таа тесна конкуренција? Имаше добри актери од една бугарска представа. Битев представата беше одлична, таму три девојки играат, меѓутоа таква е наградата. Например, би било идеално да има повеќе награди, да можеш да дадеш за најдобра представа, да речеме за оваква. Но спецификата на фестивалот е таа, не можеш да ги одвоиш глумците, плюс тие функционираат како едно, трите жени, они беа многу добри. Билјана Драгичевиќ со драмски театар исто и Звезда. Со неја онака завршува ужиот избор. Што беше тоа најсуштинско во незината улога, што тројцата, еве, како жири, го издвоивте и решивте дека таа треба да ја понесе оваа награда и мислам дека во историјата на фестивалот е единствена актерка со две награди Ристо Шишков. Да, точно. И тоа исто го продискутиравме како дека е добитник 2003 година, така нешто. Што вели Пепи Мирчевски, колегата од оваквото, од жирито, вели глумец, ако континуирано е добар, јас и 30 награди ќе му дадам. Тоа ништо не значи ако некогаш бил награден, значи тогаш било во плоден момент, во добра представа, сега исто е, нели? Таа си настапува во конкуренција, тоа ништо не значи. Меѓутоа, најчесто кога треба да одлучиш на крајот, нијанси се во прашање. И двете се многу добри актерки, но особено различни се, например, во актерскиот израз, во средствата што ги користат, просто посебни се. И двете се посебни за себе. Звезда беше одлична. Звезда просто не зема, не однесе у тој свет незинејот и не пушти до крај. Пишува таму дека представата трае 78 минути и трае 78 минути. Так. Точно, со германска прецизност, европски театар, дури не специфичен за нашево поднебје. Тоа е уствари еднината на театарот. Тоа што го направи они со перформансот, би требало да биде еднината на театарот. Така да, одлично беше. Мислам, со концентрација, со точна мисла и веруваш на сцена и така натаму.
Годинова, Христо Шишков беше многу специфичен. Од една страна пандемискиот аспект, од друга страна страшната трагедија во Титово, која што направи пауза во одигрувањето. Направи ли тоа некаков притисок на актерите или сметате дека може би актерскиот свет знае да биде изолиран од надворешната стварност? Па добро, не може да се рече дека не прави притисок, меѓутоа секој актер си има свој метод и свој начин како да ги прими информациите или околностите кои што може да бидат трагични или се случат секогаш. Например, пречкава што ни се случи со трагедијава страшна, беше тотално непредвидена. Секоја чест и на Ванче Патриков и на сите на цела организација на фестивал, што сепак успеа да изгура до крај што се вели народски, затоа што меѓународен екипи странски од секаде, ти си врзан со тајминг, сите имаме ние своји обврски, така представи и така натаму. И на крај крајава финансиски трошок огромен, ти да одложуваш цел фестивал, па пак да ги собираш луѓето. Секоја чест, што најдоа начин, е сега нас не беше малце понапорно. Моравме да гледаме место по две, по три представи некоја вечер. Но на глумците, веројатно, им смени, затоа што друго е кога играш пред публика. Самото тоа чувство дека играш само за жири си дава некој притисок, ја од име на актер зборувам. Меѓутоа, добри актери се снаоѓаат во секој, да ги фрлиш во било каква прилика, просто ја взимаат информацијата, ја канализираат и си стварат своја аура, која што ја чуваат на сцена и дозволуваат никаква, дали временска непогода или како и да е ситуација, да ги не би требало да ги измести од... Да, тоа впрочем е едно од умешностите на актерите. Меѓутоа, еве и вие како актер, која е разликата кога вие како актер во театарска представа гостувате во друг град, во друг театар, во друга земја и кога со истата представа играте пред жири, односно некој стручен и ја оценува секој гест, секоја игра која што нели пред публиката честопати може незабележливо да помине. Има ли посебна енергија, посебна атмосфера што го создава тој момент? Има. Мислам, кога играш на фестивали, кога си играш во матичнава куќа, меѓутоа, сега да не ги мешаме работите, ти кога ако си професионалец, ти кај да одиш да играш, дали дома, во твојата куќа или на било кој фестивал, ти треба да се трудиш да бидеш потполно ист и во иста концентрација. Ништо не значи, ако играш ти Демек дома у Куманово, можам да бидам и лошки, ми се прости, а ако бидам на фестивал, мора да бидам подобар. Не, улогата е таа, представата е таа. Ти си пробал да го достигнеш максимумот и кај да играш, треба да го достигнеш истото. Е, сега притисокот го прави, кога фестивалот е, например, од надпреварувачки карактер, друго е кога гостуваш ревијално на некој фестивал. Си има разлика, нормално, самото тоа што треба да се надпреварваш, меѓутоа тоа не треба да ти влијае на играта. Или, например, да те деконцентрира или да те вкочен и да ти се јави некој грч, па да не можеш да си канализираш се што треба за да одиграш. Не би требало, затоа што тогаш и ти нема да бидеш во најдоброто светло и тие, пошто се театарски луѓе, ќе го приметат, ќе го осетат одма тоа и не е тоа. За представата на МНТ рековме дека тоа, вие рековте дека тоа е иднината на театарот. 30 години имаме независна држава, 30 години македонски театар. Во која насока се движиме? Која е вашата перцепција како актерка со долгогодишно искуство? Па, не сме баш во најсјајно светло. Мислам, последните години и продукциите и се што се случува малце, мислам, ние стоиме, имаме режисери кои што се трудат да пратат светски и европски тренд и така натаму, меѓутоа малце сме во застој, малце доцнеме, например, знаеш. Ама, од друга страна... Што ни е потребно за да го турнеме, нели, да го фатиме тоа, таа европска нишка, таа светска нишка продукција. На развојна продукција? Многу јака продукција, финанси, луѓе кои што се од фелата, кои ги разбираат работите за да ги буткаат напред, кои што се, нели, за тоа и родени, и створени, и тоа им е пасија у животот. За жал имаме, немаме продукција, немаме, не се вложува доволно во театар, скоро ич, а имаме, ги имаме едни од најдобрите глумци на европско, па и на светско ниво. Значи, секој актер што работел со нас, работувал на ниво на Балкан и на ниво на свет, ако сакате, на крајот на криштата, нема кој нема кажано дека македонските глумци, има една шега, хрватите викаат, со шо ги раните глумци, ведеме, шо јадат, за да бидат толку добри. И штета не се инвестира, ние се трудиме, ни ти можеш да направиш алтернативан театар, авангардни представи и се, меѓутоа тие нема да бидат во смисла на целиот продукт и целиот пакет што ти треба да го понудиш утре, да, комплетен. Затоа што
фали ова, фали она, ај сега ќе скратиме од вама, ај сега ќе штедиме на ова, ќе штедиме. Иначе со не штедиш само на глума и на, да, на режија, на концепт, ама се другото е крпено, праено. Да. А, кога станува збор за вложувањата, дали сметате дека треба повеќе државата да вложи или да се случи конечно таа децентрализација во културата, па едноставно општините, театрите сами да ги менаџираат средствата? Го почувствувате ли тоа како театарски, како човек од селата? Ма чувствуваме, да, само работа беше, не знам тоа колку би функционирало. И тоа сме го разгледувале и го разгледувале одговорни луѓе, нели? Да се... Тоа се тоа што направија да бидеме театрите под домовите на култура, тоа е центрите за култура. Мислам дека ни направија голема контрауслуга, затоа што кога функционираш ти сам како театарска куќа, е поинака работа. Друго е кога функционираш у склоп на многу поголема институција, која што си има други концепти, други потреби на крајот на криштата, а театарот е нешто сосема друго. Сметам дека тоа што години на назад сме стајани во еден таков концепт не е баш најдобро по актерите. А децентрализација може би нешто би донела, меѓутоа и тоа ќе зависи од општината колку е способна и богата на крајот на криштата, колку ти квалитетен театар ќе имаш. И тоа исто може да биде меч со две острици. Така да не знам што е најпаметно. Сеја во не сме во најдобра онака фаза, како да кажам. Имало и подобри денови за театарот во државава, особено со последнава година и предходната со пандемијава, многу ги уназади работиве. Ти кога слабнуваш на економско ниво, на ниво на држава, на сите нивоа, и театарот си трпи. Така. Се надевам дека брзо ќе излеземе од состојбата и ќе биде подобро. Како вие како актер ги преживувате овие две пандемиски години? Што се случува? Колку проекти ви се одложија? Како се снаоѓате и како функционирате? Па буквално се снаоѓаме. Тоа е точниот збор. Буквално се снаоѓаме. Особено првата година, која се случи првиот бран, кога бевме принудени да бидеме затворени, баравме начини. Како да си го реализираш твојата потреба, твојата пасија, театар, тебе ти е, мислам, нели, леп, што се вели. Значи, ако не играш, ајде, нема да играш одреден период, ама ако си затворен и не можеш да си у состојбата у која што си навикнат да бидеш, ние сме зависници од адреналинот, знаеш, од тоа, просто мораш да играш. Посебно правите глумци, како да кажам, тие што не можат ништо друго да работат, освен да бидат глумци. А се снаоѓавме, на пример, има театри што правеа онлайн представи, се обедуваа, значи за прв пат да направиме нешто ново. Ние исто соработувавме со книжарница 3, со издавачки куќи од Скопје, снимавме приказки за деца од интересни автори, од американци вамо таму, и после ги монтиравме, ги пуштавме, и тоа си најде публика, си најде одзив. Значи најдовме начин како да го канализираме, да потребата да ја канализираме за работа и пак да допреме да оставиме контакт со публикава, да оствариме, затоа што публиката остана без представи, ние останавме без оваква, ама се снајдовме сега за сега. Сега почнавме пак помалку да работиме, сега имаме премиера во Кумановски. Што се случува во Кумановски театар во моментов? Баш сме пред премиера сега. Значи, избуткавме една, како што треба да кажам, со сите нишани представа. Се надевам, ја уште 3 дена имаме. Сега моментално се последните подготовки. Ја денеска по интервју се враќам директно на проба. Светло, костим се склопува представава на 17-ти премиера, да, со Звездија, да, на Нела Витошевич. Та автор пат работи во Кумановски театар. Правевме представа пред едно 5 до 6 години. Имавме одличен успех тогаш со незината представа. Таа е представа која што најдолго време остана на репертуар во Куманово. Значи, да, најдолго време издржа. Да, Витошевич имаше и еден пионирски проект за време на пандемијата, така, да, што... Да, и извадихме уште некои представи. Детска представа, може две или три детски представи се направија. Одлично. Во време на пандемија. Уште една премиера имаше во Образен болен и ова ни е втората сега. Да, а кои улоги најмногу ви лежат? Ова, може би, прашање не е благородно за актерите, меѓутоа, каде се чувствувате најсвој? Какви улоги би сакале кога играте и кога кричете, е, ова е мојата улога? Ви се случува ли така? Може ли да не споделите вакво искуство? Па добро, сега, например, за актер кој што си е чесен кон себе и кон професијата и кој што сака само да си работи својата работа, најдобро што може, не би требало да има добри, лоши улоги, големи, мали, нели, комедии, драми, детски, или да одбиеш улог. Ја во живот немам одбиен улога, 22 години сум на сцена. Значи, што значи, не сакам да играм или ова не е за мене? Ти почни работи, пак и видиш дали е за тебе. Не можеш да
да донесеш суд на, нели, на уште не почната работа, а да направиш една представа, минувани се многу, многу, многу филтри и фази, дур да се случи финалниот производ. Немам, како да ти кажам, немам особен тип на карактери што поеше ме лежат, да кажем, или што повеќе би сакала да играм. Одлично се снаоѓам и во гротески, и во абсурдни, и во комедии. Одлично се снаоѓам, мислам, и во драми, и во трагедии. Само зависи дали ќе, во смисъл, дали доволен предизвик ќе биде улогата за мене, за да загризам повеќе, например, или, например, ќе биде некоја улога едноставно полесна за работа. Што зависи тоа? Од целиот тим? Од режисирот? Од тежината на текстот, на сценариото. Значи, зависи од кој автор е, какво концепт има режисирот, што сакаме да направиме со представава и така натака. Зависи од тимот, нормално. Треба, мислам... Колку е важен за вие да дојдете до израз како актер? Многу. Значи, партнер е многу важна работа, што има еден колега мој вели, абе, добар партнер ти е пола завршена на твоја улога. И навистина е така. Мислам, театарскиот чин е како фудбалска утакмица. Значи, сите играат за еден и обратно, знаеш, тим, буквално со фудбалот можеш да го споредиш. Или сите ќе играме како што треба колективно, или нема да бидеме најдобри. Ако се вратите наназад, кои представи, кои моменти во вашиот театарски живот ви биле точка во која што се почувствувале професионален раст? Па имало многу, мислам, многу представи јам сработено, така, тешко е да одвојам. Секој што ќе се помислите и кажеш, да, тоа беше моја присвртна. Да, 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 да. Како, разбирам. И набројле ли, и некоја причина зашто тоа разбирам. Сте го почувствувале? Епа тоа зависи прво од режисерите кои би дошли, кои би сакале доаѓаат специјално. Режисерот си го влече глумецот, знаеш, некој кој што сакал да работи со тебе, или глумците предлагаат режисери со кои што би сакале да се опробаат, да видат нешто ново, пошто секој режисер си има свој концепт, сите се различни. Особени, вака како процеси што ги памтам, се соработките со Александар Ивановски. Ние сме, како да кажам, соборци, уште од академија, заедно работевме прво во Струмица, ни беше првата представа, во трета година, стартер за затворени врати. И од тогаш почнам со него да работам. Тој, ја тоа се сафркавам, викам, ти доаѓаш секојаш во најважните фази, на едно 7 до 10 години, кога веќе јас се заситувам од претходно што сум играла, или кога ми треба нешто ново, и обично правиме успешни представи. Со него, со Нела исто таа има, додем сосема друга естетика, од не можеш нешто сосема друго да научиш, например, од Александра нешто друго, од професорите мои, кои што ми беа, имав среќа да ми предаваат тројца професори, Љубиша Георгиевски, за жал починати, и Љубиша и Влада. Тој ме прими на академија, бев во прва година кај него, после Унковски не зема, работев ми со Унковски, на крајот Владе Цветановски, дипломиравме кај Владе. И тоа, според тоа што тројцата се многу добри, најдобрите режисери кај нас, а баш различни, тоа беа три школи многу вредни што можеш да ги поминеш како глумец, кои што после у текот на кариерата ти се навраќаат, да, како акумулирани, така, знаења, така, како, така, некој, така, аманеч што го носиш. А колку е важно, не знам колку улогата се измени, да? не да, се докажав. Еве оваа улога што добив награда минатава година, ја сметам како можеби најзрела во мојата досегашна актерска кариера, кој ќе кажам најзрела. Ете така сум направила се што, да, што носам како човек и како актер, овако и пробав дури и да ја скокам рампата, значи да направам нешто за прв пат ново, што до сега, например, го неам разбудено кај мене, отворено како момент, како... Ете тоа. Имате една година од добивањето на таа награда. Дали некогаш, додека го пиевте вашето утринско кафе, помисливте дека, леле, 28 години, бидејќи вие бевте 28-та добитничка, какви се имења имаат добиено оваа награда? Ја чувствувате ли тежината на Шишковата награда? Да. Поинако, може би, некаков пристап би граделе сега, бидејќи сепак секој ќе го рече тоа, наградата и одговорност. Точно, и после носиш друга тежина. Мислам, после одговорноста твоја, ако си достигнал таков левел, после и кога работиш натака, мора да го имаш тоа како еден плюс кој што треба да го оправдаш, да, и да го докажеш. Еден момент на свесност. Точно. Значи, ако си достигнал до таму, сигурно не е за џабе, и не е, мислам, како да кажам, затоа што тоа сакам да напоменам. Фестивалов е единствен.
што го велича актерот и најважен за актерите кајнас во Македонија. Шишков сите многу добро знаеме кој е, многу добро знаеме што значи за државава, за уметноста, за се што сакате на крај на крајот на криштата. И плюс не може секој баш да ја добија наградава, а сите што имаат добиено досега и така како се имаат заслужено. Така. И тоа си е еден убав момент што си го носиш натака и одговорност која што треба со секоја наредна улога да ја оправдуваш. Да. А прашањето пред тоа ми беше колку е важно, бидејќи како актери во матичните театри сите играат, меѓутоа се случува да бидете позајмени за некои представи во други театри, можеби не многу често, но колку е значајно? Многу е значајно. Јас сум можеби последната генерација на актери пред да не затворат во центрите за култура, пред да се дојде до тој момент, можеби единствената од последната генерација која што играше. Значи, јас не застанував да играм. Јас од академија од втора година почна да ме земаат по театри. Првата улога ми беше во Прилеп. И од втора година на факултет, ја до пред десетина години немав застанато. И тоа е многу важно, затоа што ти правиш размена, работиш со друг колектив, разменуваш енергија, разменуваш искуства, разменуваш знаење и ти гледаш и имаш представа што се работи во другите театри, твоите колеги исто можат тоа да го видат, сега дури на премиери е комплицирано да отидеш. Најчесто сите сме затворени во своите театри, сите сме пред премиера, со проби, со едно, со друго, прекомплицирано е да се организираш ваму, таму и ние не се гледаме. Да. Мислам, сознавате театар, а малку гледате театар. Да, и пошто социјални мрежи среќа, па се ја пратиш, мислам. Ама многу е важно да можеш да... Мене тоа ми беше огромно искуство да работам со Прилепчани, со Струмичани, со МНТ, со драмски, различни луѓе, различни колективи, од секого учиш по нешто, од најдобрите глумци на крајот на криштата, од сите доаени на театрите сум сработувала со нив, со многу големи режисери. Тоа не затвори, просто таа вработувањата по театриви и затворањето со центрите вакво некако не затвори комплетно и како... А театарот на крајот на криштата е таков чин. Значи ти работиш за публика, од отворен тип професија, што повеќе луѓе треба да го видат тоа, малку гостуваме, дури не си правиме ни размени театрите, да дојдете вие со представа, па ние ќе дојдеме кај вас, освен ако е фестивал во прашање, па нели. Така. Колку е важна развојот на телевизијата и телевизиските програми за вас, актерите, особено што последниве години имавме неколку успешни телевизиски серии кои што се вртат, кои што доживеа одреден успех и исто така филмовите. Свесни сме дека за две години Македонија буквално процвета на полето на филмот. Да. А го чувствувате ли како може би нов потенцијал, нова енергија која што може за вас младите актери да отвори нови видици и да ве лансира во поширок пазар? Така е, затоа што например, и посебно кога се снимаат серии од странски продукциски куќи, најчесто тука снима затоа што име нефтино во Македонија, да имаш среќа да влезеш во таква например, една подала е голем успех. За жал не се снима доволно серии кај нас. Мислам, колку што може да се снимат или колку би требало со соработка со телевизиите, да се продаваат на телевизиите, или пак како што прават пола Европа, еве и Балканот, у договор со телевизијата, снимаат толку епизоди, се емитува, телевизијата откупува, или е кофенсиер во сценариото и во такво. Малку се снима кај нас, за филмовите стварно секоја чест, многу сум горда, што барем колку толку почна да им се дава шанса на филмските работници, а еднаш им се даде шансата, хаос направи ја. Да. Значи, хаос направи ја во светот. Така. А ова е знак дека требало да се инвестира да. Досега и треба допрво да се инвестира. Да. И ова е знак не треба дека, да го премолчиме дека тоа е еден од најголемите амбасадори на земја. Така е, значи, филмот ќе го да. Видат. Точно, точно. Значи, во театар си е друг тип на медиум и треба да дојдеш и така се случува во два сати, во тој чин, во тој момент, ако не го гледаш, ништо се си пропуштил. Ама филм е нешто сосема друго. Така. И се надевам дека одговорните и главните у државава нема да замишат стварно ново успех што се случува. Ново што се случува моментов. Да. Кои се вашите желби како за окружување на нашиот разговор? Што би сакале вие да играте во иднина? Каде се гледате? Ова е многу тешко прашање, но сигурно во некој одблесок понекогаш замислувате што би Александра е следно? Тешко прашање кога ќе те праша некој која улога ви е најдрага? Да, така е. Ти не можеш да
просто како да ви кажам, секоја улога има помалку и од вашата сушност. Секоја носи своја своја тежина, своја убавина. Значи не можам јас кучи и маче чувам, имам 5-6, не можам да одвојам кој го сакам највеќе. Децата, мајките не можат да си ги одвојат улогите се како наши деца. Така. Ние работиме со нив, живееме со нив. Тоа ние како да ти кажам, вода, воздух, леп, пасија и тоа е, не можеш да одвоиш. Јас сум тип кој што не одбива улоги, кој што не бира улоги што ќе одигра. Не сум тип или трагична актерка или комична актерка. Јас сум актер. И се што имам одиграно досега, 22 години се годинава настана како сум, професионално над 15. Се би сакала да одиграм. Само да се прават колку може повеќе представи, колку многу повеќе продукции, режисерите да не се, како да кажам, штури во идеите, да работат, да аплицираат проекти, ние сме тука да ги оствариме заедничките соништа. Чувствувате ли дека гласот на актерот се слуша или имате чувство дека може би ова какофонија на звуци помалку го истиснува автентичниот актерски глас? Кој е вашето мислење? Не се слуша, скоро е безгласен. Мислам, за не жал... Не го пуштате или не стигнува? Може би не го пуштаме доволно. Представата. Не, може би не го пуштаме доволно, се сложувам и со тоа. Меѓутоа и кога ќе го пуштиме, се одбива како од беспротивни, знаеш, просто често се останува глуф на потребите на актерот или на театаров на крајот на криштата. За жал, последниве години сме малку стајани на маргините. Баш сме истуркани онака на маргини. Не се вреднува доволно уметноста, значи амбасадорот на една држава во светот, така, не се инвестира доволно. Се надевам дека повеќе ќе почнат да се ценат работите и дека просто ќе бидеме повеќе видени, чуени и забележани. Ви благодарам многу за разговорот. Ми беше драго што имавте можност да одвоите од вашиот преполн распоред и да тркнете до студиото на Канал Виз. И се надевам на идни пријатни разговори на убави теми. Фала ви многу за поканата. Особено ми е пријатно овде. Се радувам. Јас од првиот ден кога дојдов, знаем дека треба да дадам некој интервју. Еве, дочекав. Да. Фала ви што бевте одличен соговорник. Многу е важно кога разговараш, човекот што разговара со тебе да знае зошто зборува и да е подковен. Стварно сум одушевена. А се надевам дека на 30-то љубилејно ќе се видиме пак до година. Се надевам дека ќе помине макава што имаме со пандемијава, ќе бидеме се подобро и подобро и фестивалот ќе си светне во уште поголем сјај. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Вам почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Останете со Канал Виз.